Под изговор дека албанците економски многу се зајакнуваат, пет моќни македонски економски олигарси работат на отстранување на ДУИ и албанците од власт. Ова го изјави првиот вице-премиер Артан Груби во емисија на РТВ-21. Според него, тие се плашат дека ќе им се наштети на нивниот бизнис и интереси. Шиптарите кај мар хи се не вет, де диса олигарк Македонас, бизнес, до тот ПЕС, ДЖСЕ, че им бајн гаци се джит економине вендит по рашујата транзиционит ве приватизимит компаниве штетроре асо кохе, пас па варсимит, по ју пенгон кјо се по тон шиптарот по фучизон шум економикишт. Дhe кјо ју пенгон сепсе по влерсоин че ме ритјен е шиптарве, ме фучизимин е тюре економик, првеш аспектит дрейтаве етнике на вендин тон, до ју ценон бизнесин е тюре, до ју ценон интересат е тюре, дhe че штети по тјатрсоет. Според Груби, овие олигарси напорно работат на тоа државата да ја водат само македонци, односно ВМРО и СДСМ, или да им се приклучи некоја ново формирана албанска партија. Екан шпигур ня тест да пачендруошме, че венди по чеверисет га шиптарот, че кременистр на факт është Артани, është Али Ахмети, është БДИ-а, dhe nuk po qeverisin Macedonasi, po qeverisin Shqiptarët, në kartë koha që Shqiptarëve t'ju themi jo, duhet qeverisit nga Macedonasit, duhet bëjmë një koalicion puro Macedonas, dhe të dy partit kryesore, VMR-ja, konservatore dhe LSDM-ja, t'i lëmë Shqiptarët anash, apo t'a gjejmë dhe Shqiptarë me partit sa po formuara, me partit të reja, Шиптар преференцијал. Оваа иницијатива прв ја најави министерот за надворешни работи Бујар Османи, кога во Самар Клик рече дека е создаден политичко-економски хибриден центар која напаѓа ДУИ. Во овој центар, рече тој, има актуелни политички лидери како и лидери од минатото.